Убавините на пиенец, повторно наметена планинарите од планинарското спортско друштво Голако Делчево. Овој пат предизвик за делчевските планинари беше магијата на уникатните геоморфолошки форми наречени мелови, кои се ногеат над селото Црник и убавата природа над врвот Вртешка на планината Влаина. Планинарската маршрута се состоеше за искачување на врвот Вртешка, 1551 метри надморска висина на планината Влаина, од каде што всушност започну и регионот Пијанец. Инаку исто така ги посетивме и многу убавите, но сепак малку познати мелови, кои што се ногеат над село Црник. Меловите над Црник малку и се познати на јавност. Ги има околу 40 на број и до нив се стигнува за прилично кратко време. Тоа е некаде на некои половина до еден час одење на селото Црник. Така што тоа се геоморфолошки форми со амфитеатрален изглед, каде што на површината се со некаде 200 до 300 метри должина и некаде со висина од околу 80 метри, односно тие се во вид на инка, така што се ногеат околу 40 такви мелови на поширок регион на целото Црник. Планинарската маршрута до Влаина, која беше во должина од 17 километри, без проблем ја поминаа сите учесници на планинарскиот марш. Поидовна точка ни беше селото Црник, но и на 850 метри надморска висина, така што продолживме по Виничка река, која што се наоѓа, значи, на двете страни од меловите, каде што, значи, едната страна, десната страна се нарекува Црвени брегови, каде што се ногеат и најголемите мелови на оваа подрачје, додека на левата страна се наоѓа Винички рид, овде се ногеат, значи, повеќе мелови, меѓутоа помали на површина. Од ПСД Голак најави дека и понатаму ќе продолжат со промовирање на убавините на пијанечкиот крај во насока на развој на рурално-планинарскиот туризам во општина Делчево.